Не може секој што ќе почине да биде потенцијален донор, апсолутно како што се мисли голем дел од јавноста. Не, некој мислат дека може некој во сообраќајка, млад починал во сообраќајка да биде донор, но ако човекот е умрен на лице место, тој не може да биде донор. Ми рекоа дали би се одлучила на трансплантација на срце, бидејќи мислам дека тоа ти е единственото решение. И реков, ако тоа мора, во ред. Живеевте со 15%. Што значи да се живее со 15%? Многу отежнато движење, буквално останување без кислород, ми помадруваше устата буквално до тоалет да отидам. Еве веќе речиси 5 години живеам со новото срце. Сте одале во теретана, па пилатес, па не знам, зумба. Се. Јас сум им преблагодарна, мислам, на сета болка што они се одлучија да го донираат срцето. И јас не предпоставував дека и мене лично може да ми се случи такво нешто на близок член на моје семејство, на брат ми на кој што му беше пресаден црн дроб, на кој што му остануваше месец или два живот. Добре дојдовте во Клиника за се. Јас сум Менча Атанасова Точи. Кога еден живот згаснува, друг може да биде спасен. Доволен е само еден повик во вистински миг. Повик, што значи нова шанса, нов живот, нов почеток. Трансплантацијата е врв на медицината, но и врв на човечноста. Во Клиника за се отвораме тема за која што се уште зборуваме премалку, донирањето на органи. Зошто е важно да ја развиваме свеста колку животи може да бидат спасени. Мои гости се професор доктор Билена Кузмановска, национален координатор за трансплантација Добро вечер, и Емилија Христовска Костова, жена која денес живее со трансплантирано срце. Добре дојдовте и двете. Благодарам на поканата, добро ве најдовме. Приказна за болката, надежта и за животот што продолжува. Професор Кузмановска, трансплантацијата на органи беше само сон до пред некои 6-7 години. Каде сме денес како држава кога станува збор за трансплантација? Тргнавме од нешто, каде сме сега во моментот, колку трансплантации се направени, како оди процесот? Ви благодарам. Значи, прво би го евалуирала нашиот статус каде сме, би рекла дека сме систем во развој и кој што има добра нагорна линија на развој, во смисол на воведување на методологии, во смисол на експертиза на докторите, во смисол на воведување на методи кои што се малку и поспецифични, понови, меѓутоа се уште ни фали оној дел кој што е, да кажам, варијабла која што може би и најмалку зависи од здравствените работници, и затоа сум многу среќна што се прават вакви емисии во кои што разговараме отворено. Тоа е едукација на населението, здравствена едукација на населението, подигнување на јавната свест за трансплантација и градење на доверба во системот. Ме прашавте колку трансплантации од почетокот на годинава до сега имаме 23 трансплантации на ткива и органи, најмногу имаме рожници, корнеи, потоа имаме бубрези и од жив и од починен донор, имаме еден црн дроб и имаме коски. А вкупно, да кажеме, трансплантации на срце, еве да ги иземеме, има 11, така? Од почетокот на трансплантациите на срце се повеќе од 11, значи 2020 од кога се почнати, така да имаме нешто и фоллоуап, меѓутоа 11 сосем успешни, да. Дали системот напредува доволно брзо? Дали имаме кадар, капацитет сега во тој дел? Така. Како мала земја, можам да кажам дека имаме задоволителен број на медицински екипи
кои што се интересираат, се едуцираат и сакаат да работат трансплантација. А тоа е клучното. Тоа е клучното, затоа што ние мораме да работиме паралелно на сите аспекти на трансплантацијата. Еден аспект е донорскиот систем, значи тоа е координаторската работа, детектирање, препознавање, обработување на донори, разговор со семејство, добивање согласност, проценка на органи. Друг сегмент е хирушката која што е техничка, нели, една убава техника хирушка за која што нашите хирурзи кои што работат трансплантација се добро обучени. Потоа аспектот на анестезиолозите и интензивистите, кои што затоа што трансплантацијата не завршува само во рамки на таа временска рамка од неколку часа од операцијата. Потребна е многу брза предоперативна подготовка, затоа што нели тие повици се ад хок, ќе каже веројатно потоа Емилија. Многу брза подготовка, добро периоперативно водење и добро постоперативно следење. Потоа колегите интернисти, кои што претходно ги обработуваат потенцијалните приматели, ги ставаат на листа и потоа долгорочно, ќе кажем, ние ги гледаме во одреден временски период, а они доживотно ги следат пациентите, поготово тие што се на имуносупресивна терапија. Морам да ги споменам, да не ги заборавам, колегите од неврохирургија, кои што се индиректно вклучени во трансплантација, се многу важен фактор, затоа што неврохируршката клиника е можеби главен пул заедно со интензивното лекување на Карил, од каде што ние ги детектираме потенцијалните донори. Потоа морам да ги спомнам колегите од трансфузија, каде што ја правиме имунолошката проценка, значи хаела типизацијата и кросмечингот, без што е невозможна трансплантација, значи колегите трансфузиолози. Потоа морам да ги спомнам колегите рентгенолози, кои што ни се на секое на располагање и за викенд и во секое време да направат артериографија на крвните садови на мозокот. Значи еден сложен стерилизацијата централна, значи кога правиме една таква голема и сложена интервенција, мора да имаме, нели, сите служби кои што се активираат. Сите да се активираат и медицински. Не е само на ентузијазам, се надевам дека не е само на добро расположение, така? Видете, мора да има ентузијазам, затоа што трансплантациона медицина, рековте и вие во најавата, е врв на медицината. Значи сака многу читање, сака многу практични вештини, предизвике. Да, значи од друга страна и ризик, затоа што сепак зборуваме за една многу сложена процедура, каде што два биолошки система ние ги спојуваме во еден. И тоа треба да функционира и треба тој организам кој што примил орган да живее долги години, за да имаме, нели, успешна приказна. Да, ентузијазам мора да има во секоја гранка на медицината, меѓутоа се работи и за висок професионализам и предизвик, верувајте, предизвик. Да. Емилија ќе си ја раскаже малку подолу својата приказна, само што е она што недостасува во оваа алка за да може да се одговори на потребите на пациентите? Она што недостасува е бројот на органи. Значи, не само кај нас, тоа е светски проблем. Ако ги гледате и светските листи, вие во Америка, која што е на број 1 по број на регистар на починати донори, втора е Шпанија, трети се Хрватска, Словенија, тука се менуваат година во година. Дури и таму каде што има многу развиена свест, каде што е многу олеснет тој процес на препознавање на органи, над 100.000 луѓе чекаат на листата за органи. Тука е најголемиот предизвик, па тоа е предизвик и за научниците кои што работат предклиничка медицина. Веројатно растечкиот број на пациенти кои што имаат потреба од трансплантација и недоволниот број на донори ги натера научниците кои што работат предклиничка медицина да развиваат органи, така наречени органоиди се уште, значи тие се лабораториски, од матични клетки, правени се повеќе обиди со 3D принтери, матични клетки, значи потоа со животински ткива, одат подлабоко во науката и да... Добро, ние сме подалеку од тоа. Ние не можеме да ги работиме тој дел научен, меѓутоа тој дел предклинички, да кажам, меѓутоа моментот кога ќе се развие лабораториски, јапонците се многу напред со срце, французите се многу напред со црн дроб лабораториски. Меѓутоа моментот кога ќе веќе влезат во клиничка употреба, ние ќе мора да прифатиме и да следиме чекор со нив.
Сега бидејќи се работи на сегментот донорство, бидејќи е тој најважен момент, може ли да ми го објасните тој процес и од кого се може да се земат органи, затоа што гледам од комуникација со луѓе не разбираат. Не може секој да биде донор на органи. Апсолутно. Дури и тој што изразил лична желба дека сака да биде донор, а потоа ќе разговараме и за законот и некои измени кои што не може да биде секој донор, заради тоа што има строги медицински критериуми. Донори после мозочна смрт се работат во Македонија. Во дел од земјите од светот се работат и донори после циркулаторна смрт, но тоа ќе кажам се мал број на земји, не сите земји го прифаќаат овој модел, заради тоа што тој баре и посебна апаратура и посебна подготовка, значи тоа е после кога ќе запре срцето. А во најголем број земји и она што е златен се уште стандард е дека донор е пациент кој што починал од мозочна смрт, меѓутоа исклучиво во интензивна нега. Не може да биде, може да се случи мозочна смрт во домашни услови или да се случи на оддел, меѓутоа не може да биде донор ако пациентот не е во интензивна нега, значи да има респиратор, да биде на респираторна машина која ќе дотура кислород до ткивата и органите, да биде под лекови, под постојан мониторинг, заради тоа што мозокот кога ќе почине, тој главниот команден центар престанува да дава импулси до органите кои што регулираат циркулација и органите сами по себе ќе почнат да пропаѓаат. Да, а мозочна смрт значи да не се меша со кома, да не се меша со други состојби. Мозочна смрт значи кога ќе докажеме, велам, значи на докажана мозочна смрт, која што ја докажуваме со клинички тестови и со ангиографија, снимање на крвните садови во мозокот, тоа значи дека во мозокот воопшто нема циркулација. И ние имаме еден временски прозорец, кој што навистина е ограничен, и во тој временски прозорец ние треба да направиме, значи штом се диагностицира мозочната смрт, конечната потврда ни ја даваат колегите од рентген, а претходно клиничките доктори ги прават тестовите, значи отсуство на кранијални, велиме, мозочни рефлекси, отсуство на обид за дишење, така наречен апнеа тест, и кога тие тестови клинички се конклузивни, велиме, значи укажуваат на мозочна смрт, конечната потврда ја бараме од рентгенологот. Тие снимки, значи, остануваат, не е само извештајот, значи си останува запис, тоа го прави процесот и многу транспарентен. Значи не може секој што ќе почине да биде потенцијален донор, како што се мисли во голем дел од јавноста. Не, некој мислат дека може некој во сообраќајка, млад починал во сообраќајка да биде донор, но ако човекот е умрен на лице место, тој не може да биде донор. Значи мора да биде во интензивна нега, со најчести се мозочни крварења, најчесто се тоа пукнати крвни садови, кои што ќе предизвикаат масивни мозочни крварења, или се тоа тромбози, значи на мозокот, потоа одат траумите мозочни, и тоа е таа патологија која што е исклучиво мозочна и која што ќе даде исклучиво мозочна смрт. Значи за да биде донор треба да се другите или бар голем дел од другите органи здрави, а да настапи мозочна смрт. Емилија, реков живот со болка, желба за преживување. Вас ви беше пресадено срце пред точно 3,5 години. Тоа беше 5? Сега на 30 мај правам 5 години. Тоа беше трета поред трансплантација. Трета и единствена жена. Единствена жена. Да, се уште. Кога лекарите ви кажаа дека трансплантацијата е единствена шанса, единствена можност, какво беше тоа чувство? Верувавте ли дека еден ден ќе добиете срце? Не размислував, бидејќи прв пат ми кажаа во Бугарија, кога се обидуваа да ми стават трокоморен пейсмейкер, бидејќи мораше електродата да оди од надвор, немав влез помеѓу предкоморите, и покрај многу мачење и со сати, некако се успеа, меѓутоа немаше резултати за жал и единствено само ми дадоа малку време, на време, нели, за да одеме ми рекоа дали би се одлучила на трансплантација на срце, бидејќи мислам дека тоа ти е единственото решение. И јас реков, ако тоа мора,
во ред. Меѓутоа, во странство не даваат органи за Така. Закон. странци, нормално, а во Македонија не се правеше трансплантација на срце. И И јас некако нити губев надеж, нити пак имав, не размислував буквално. Во моментов бев влезена во едно здружение на пациенти со механичка потпора на срце, бидејќи знаев дека само тие се на листа, не познавав некој друг кој што е на листа за трансплантација. И некако многу читам, јас всушност бидејќи сум со срцема вродена мана, јас многу читам и многу се информирам и многу работим, научив. Сега дали за жал или за среќа, ја мислам за среќа, што сум таква, многу работи научив, што ми е потребно, каков, значи што све треба да се поклопи за да нели се добие органи, сите тие работи, меѓутоа кај нас не се правеа. И јас започнав кампања со здруженијето, благодарение на моите школски другари, бидејќи јас завршив музичко. И сега многу ми е жал, меѓутоа Андре од ДНК, Бог да го прости, мој многу добар другар, беше првиот што го снеми видеото за кампањата. Една моја школска другарка рече, дај нешто да направиме, да се поттикне да почне да се зборува за трансплантации. И така собраа дел од јавните личности, веќе јас некако имав веќе... тоа беше за да се оди во Хрватска? Не, тоа беше за да се почне да се зборува за трансплантации, за да се почне да се има трансплантации. А во меѓувреме, јас многу се распрашав, многу се информирав. Влегов во Heart Transplant Survivors, има една група на Facebook во која што има трансплантирани пациенти од целиот свет, повеќе се од Америка, меѓутоа има од целиот свет. И почнав многу да се информирам дека треба всушност да се направат предтрансплантацијски испитувања, мора да е се чисто, за да може да се направи трансплантацијата. Покрај кампањата се случи и тоа, отидов во Хрватска, мислам делот од испитувањата ми се направија тука, делот од испитувањата ми ги направија во Хрватска. И имаше уште еден друг проблем кај мене, што имав камчиња во жолчка и имав чоколадна циста, што ја вика, меѓутоа беше тумор, која што требаше да, значи се требаше да се отстрани за да може да се направи трансплантација. Некако целиот процес ми беше исполнет и со други работи покрај онаа борбата да се почне со трансплантација. И немавте време толку да размислувате за немав, затоа што јас се случи. Многу благодарна на кардиохирургија што се одлучија да таму ми ја направат операцијата, да ми ја извадат цистата и камчињата од жолчка, бидејќи претходно никој не се нафаќаше да ми ја извади цистата. Заради слабоста на срцето, живеевте со 15%. Што значи да се живее со 15%? Па сега бев на еден настан и баш збореше една докторка која што кажуваше дека не е само слабоста на срцето. Мене срцето ми беше многу зголемено, многу ослабено. Што значи? Многу отежнато движење, буквално останување без кислород, ми помодруваше устата буквално до тоалет да отидам, значи од кревет до тоалет мене ми помодруваше устата. Спиев седната, ако тоа се викаше спиење на некој начин. Буквално беше многу тежок период. Многу тежок период, но мојата желба за живот никогаш не згасна. Се гледа. Јас животот многу си го сакам. Се направи кампањата, се нафатија на кардиохирургија да ми се направи операцијата. Јас сум благодарна и на доктор Папестиев, бидејќи неговата сопруга ме оперираше, ми ја извади цистата, едниот јајник всушност. И покрај проблемот со срцето се изгледа дека тоа е тумор, малиген, среќа што не е излезен од границите на самата циста. Се заврши тоа. Успешно. Живеав успешно. И остана. Успешно. И останав да чекам за срце, да. Во меѓувреме сакав да направам и договор со министерствата во Хрватска, бидејќи имам слушнато дека порано има таков договор направено, индивидуален за некој пациент. Тука требаше да се направи договор помеѓу Министерството за здравство во Македонија и во Хрватска. И помеѓу ретко, мислам дека. Многу ретко, само за случаи кои што не се работат во матичната земја. Да. За да прифатат наш пациент, повеќе е тешко да се земја прифати отколку да се прати. И тука е нели она
Евротрансплант. Така. Нели не е само Не се системот, уште него тоа. е Тие се делат. треба да направат договор, значи со тие две страни за да може се да излезе. Но му ги памтам зборовете на професор Јовев, ми рече ако ти пробај на секој можен начин, ама јас мислам дека тука ќе успееме. И јас после целата состојба му реков имавте право, значи тука и успеа и еве сум жива, сум здрава, сум после многу тежок период. Еве веќе речиси 5 години живеам со новото срце. Како беше тој моментот кога ви јавија дека има еднаш беше нели срце што не одговара, меѓутоа Да, многу беше ситно девојчето, а моето Така. срце беше многу зголемено. и не тоа е- одговараше на тоа е- вашиот организам. Тоа беше Какво проблем. беше чувството кога ви јавија во моментот дека има срце од дома? Искрено, после тоа срце, можеше никогаш повеќе да нема за мене. Можеше да има после не знам колку години, јас немав многу време. Не помина ни месец дена. После тоа, Да. Кога те сака, те сака. среќа, Среќа. среќа. Ми се јавија навечер во 11. И јас, компјутерот ми беше отворен, јас сам овака го затворив и мислев дека сум сега спремна. Силна сега ќе се спремам. Не бев. Бев сама со мајка ми само овака ме погледна. И јас си реков, да, тоа е, биди мирна. Сега заврши. Многу е страшен тој момент. Стигна тој повик. Да, многу е страшен тој момент бидејќи влегувате, јас влегувам на клиника на нозе и можно е да не излезеш. Бидејќи не се знае дали ќе го прифати телото, органот, дали трансплантацијата ќе биде успешна или не. И тука веќе доаѓа една таква паника, страшна паника. Јас имав панични напади и претходно и се уште ги имам. Но тоа беше и се скарав со еден доктор, не му дадов да ми пушти некоја терапија. Јас секогаш прашувам што ми се пушта и како ми се пушта. Не знам, така веројатно сум научена цел живот. Меѓутоа се случи, се уште не знам што све се случувало, се уште не ми кажува, знам дека повеќе пати си ма траќано во операциона сала, бидејќи и будењето не ми беше како што треба. Повторно ми имаат ставено во кома и јас бев 17 дена интубирана и во кома, во принудена кома, каде што докторите веќе почнаа да се откажуваат од мене. Мислеа дека нема да се разбудам. И кога доктор Папестиев, нели, него му припадна честа да ги информира моите дека можеби нели да се спремат дека можеби нема да се разбудам. Маш ми само му рекол не се секири, ќе се разбуди. И тоа беше шокантен одговор. И доктор Папестиев ми вика, и стварно се разбуди утре дента. После 17 После дена. 17 дена. И јас реков, знаемаш ми, што си има работа. Јас не се откажувам така лесно, меѓутоа навистина беше многу тежок период. Поминавте Реално. 4 месеци на клиника. Секој втор ден бев под анестезија. Се правеше нешто ново. Учев да одам одново. Имав тремор на рацете, имав тироидна која што беше качена плафон, значи невидено висока, бев преголема терапија, воопшто не јадев, значи еден период воопшто не јадев, дури си изгубив од нејадење, ме враќаа повторно во живот, повторно ми ставија пейсмейкер, пулсот ми беше 175, јас мислев дека така треба, бидејќи јас искрено не знам како функционира нормално здраво срце. И така ми рекоа, не треба така, да, јас реков, добро. И ви ставија песмейкер. Ме ставија пейсмейкер, меѓутоа не е онаков блок како што го имав претходно. Бидејќи видете, она што сега јас не сум медицинско лице, меѓутоа она што го научив е дека како што ги имаме резовите од надвор, ги имаме и од внатре. И кога треба да се поврза срцето, е многу потешко кога ги има резовите, а јас ги имав многу. И јас сум Имавте и предходни 3 операции на срце. Да, првата операција ми на 2,5 години, јас бев родена со срцева мана. Ми се мешаше крвта во предкоморите. На 2,5 години во Лондон е направена првата операција, бидејќи тука немаше детска кардиохирургија. Јас се уште го кажувам доктор Старк, тој беше чех. Не знам дали е се уште жив докторот, јас сум му преблагодарна бидејќи ми го подари животот буквално. На 8 години повторно отидов, тогаш ми ја ставија вештачката валвула и пейсмейкерот,
за прв пат. И на 12 години бев кога ми ја продолжуваа електродата, тоа и не беше некоја страшна операција, меѓутоа сепак операција. Ме пратеа, значи им праќавме информации до извесен период, после тоа веќе почнав да одам тука. И веќе почнаа да креваат раце, предпоставувам дека срцето е единствен излез, трансплантација која што не се прави во Македонија. Последната година всушност, кога почнав да чувствувам тежината дека не можам да се движам, само ми рекоа, па тоа ти е од срцето, јас реков, добро, знаеме, решение. Меѓутоа некако нема воопшто тие што ми ја знаеа состојбата не мислеа воопшто дека јас ќе можам да ја издржам, бидејќи мене плуќата од после втората операција во Лондон, бидејќи имав јако запалење на плуќа, јас имам белек кој што сега да отидам на пулмологија, они ќе ме задржат во болница. Многу сте поминале во животот, сега живеете втор живот. Да. Како е да се живее втор живот? Читам, сте оделе во теретана, па пилатес, па не знам, зумба. Се. Јас сум мојот карактер е хиперактивен, значи јас не можам да седам. Имав една година на опоравување, нели кога не смеев да се мешам со никого и со бев карантин буквално и учев да одам. Но после таа година влегов во кола. Маш ми беше отидам кај сестра му во Америка. И бев да го земам од аеродром и он само вака ме погледа и рече ти одиш. Викам ја возам. Да, почнав да вежбам чисто нели за да имам физичка активност, на зимно време ми смета нели загаденоста во нашиот златен град, кој што никогаш нема да се исчисти веројатно, се извинувам. Воздухот. Да, многу ми пречеше и одев во теретана, не кревав тежини нормално, меѓутоа ми беше да имам буквално кардио вежби за да може да функционира срцето. После тоа почнав да одам на пилатес. И тоа ми беше некако Не ми вика, докторите не смеете. Не, смеам, све смеам. Да? Значи да. Јас сум ми преблагодарна на доктор Марија Геракаровска, ја сакам жената како моја мајка буквално, бидејќи мислам дека да не е таа и да ми рече немој така или кога бев, значи не станував од кревет, ми викаше станувај. Ја плачев буквално, меѓутоа после тоа ја гушкав и викам ја сум ви толку благодарна затоа што да не сте вие веројатно немаше да ги дотерам ни овие 5 години. Доктор Геракаровска е една фантастична докторка, кардиолог и се уште ме води и се уште ми е достапна 24/7. И сум ми стварно преблагодарна, мислам на целиот тим на кардиохирургија, меѓутоа сега бидејќи ме води доктор Геракаровска, јас сум стварно преблагодарна. И буквално ми рече можеш да живееш нормално. Значи нормално, сега нормално не пијам малку Што таблети. значи нормално? Можам да вежбам, можам да пешачам, да се дружам, треба многу да се пазам од вируси и ако е некој настинат, јас бегам буквално, затоа што многу е лесно Така. да ме префати. Со имуносупресиви. Со имуносупресивите, сега си има последици, јас имам и остеопороза, јас не знам што немам. Ама некако сум позитивна. Но имате срце со кое ги сакате Да, сите. ги сакам сите, така да вежбав, сега малку сум по еден период малку повеќе останав дома, бидејќи покрај мојата инвалидска пензија, јас не знаев, значи не можев да седам дома така, и почнав да работам од дома некои работи, од договор, да, на дело, да придонесувам некако. Сте посакале ли некогаш да го видите семејството на вашиот доктор? Да, јас многу е и таа приказна е многу тешка затоа што господјата која што чието срце носам има њачка на мојата сестра. Јас не ја познавам, таа е мажена во Козле, а јас сум девојче од Козле. И незината свекрва ме познава од дете во градинка. И е тоа многу и секогаш се ежам. Светот е мало. Таа остави многу мало дете. Мислам дека немаше ни една година малата. Малата се вика Лара
Золва ми се вика, Лара. Така некако ми е се поврзано. Јас се слушав и со сестрата, и со свекрвата на ваша иницијатива или на... Свекрвата сама изрази желба. Јас чекав некако да си дојдам на себе, па да почнам да побарам дали ќе сакаат да комуницираат. Сестрата на донорот ме виде на клиника и ме препозна, јас не знаев како изгледаат. Така се запознавме, па се слушавме, сега подолго време се немаме слушната. Искрено требаше да се видиме, јас сакав малата да ја видам, бидејќи ја немам деца, многу сакам. И навистина сакав да некако да ја запознам. Кога бевме договорени, малата беше болна. И го откажавме тоа и некако не се слушнавме повторно. И мене ми е многу тешко. Реално знам дека таа средба нема да биде така лесна. Нити за мене, нити за нив. Сопругот на господјата воопшто не го знам, не го познавам. И веројатно му е премногу тешко, бидејќи само свекрвата постојано плачеше кога и да се слушнеме. Тоа беше млада жена? Моја генерација. Ваша генерација. Моја генерација. Јас сум им преблагодарна, мислам, на сета болка што они се одлучија да го донираат срцето. Тоа е добро што го кажувате јавно, јас се извинувам што се вмешувам, бидејќи докторите и координаторите не смееме да ги откриваме идентитетите, меѓутоа и вие сте нашле некако начин, семејствата наоѓаат начин да се поврза и ако, мислам, многу убаво што го кажувате јавно ова, дека сте благодарни на донорот. Како не, мислам, јас не беше да бидам. Дури да не сте стапиле во личен контакт, значи некојаш личниот контакт е болен за семејството кое што дава. Меѓутоа, многу е важно што го кажувате тоа јавно, да. Јас сигурно ќе слушнат, ќе разберат и сигурно сум дека ќе бидат многу срекни за вас. Јас гостував во една емисија во Сител и свекрвата на господјата се јави на телефон. Ете, тоа е тоа. Да, тоа е тоа. Да, јас тука некако другите слушнаа дека таа ме познава од дете, јас некако не ја разбрав. И после тоа кога ми кажа, викам јас нешто не слушнав и потоа побарав контакт бидејќи на мој најдобар другар, мајка му работеше со неа во градинката и така стапив во контакт. Ние сме мала држава, сигурно тоа се многу емотивни работи, емотивни моменти. Да. Ќе треба да соберете сигурно храброст. Многу. Низиното срце чука во вашите гради. Јас би го повикала сегментот совети, па се враќаме во студиото. Колку млади луѓе денес се уште живеат со очила или леки, а всушност може трајно да го решат својот вид. Светската статистика е дека околу 30-40% од младите на возраст меѓу 20 и 50 години и се миопи. Миопијата е иначе најдобрата диоптрија за корекција. И сега нашата статистика македонска, иако ја немаме, по проценка е дека припаѓаме тука некаде меѓу тие 40% од нашата популација на млади луѓе. Колку трае лазерската корекција и колкав е периодот на опоравување? Лазерска корекција трае 15 на минути. Ние кога правевме некои пресметки, викаме 5 минути едното око, па 5 минути додека се наместиме, разговараме и 5 минути за другото око. Значи за 15 минути вкупно пациентот излегува од операциона сала. И се опоравувањето не се лежи во болница, зависи од методата. Имаме ласик и ПРК како две основни методи. Ласик методата е метода која има побрзо опоравување, додека со ПРК 2-3 дена повеќе. Вкупно една недела по операцијата пациентот генерално е способен да се врати на работа и на своите други активности, вклучувајќи спорт, хобија и слично. Што е најголем мотив кај младите за лазерската корекција? Естетика, комфорт или конечно слобода без очила? Минативе години трендот со спортот е многу силен и младите се повеќе за среќа спортуваат и тука научарите највеќе им сметаат. На жените, да речеме во естетиката, често пати им сметаат кога користат доста шминка да биде таа повидлива. Така што тоа се трендови, али во основа многу млади луѓе се чувствуваат послободни ако немаат потреба од помагало. Имаат некако избор поголем на очила за сонце и во тој контекст пациентите одбираат да не носат очила и да направат лазерска корекција. Кој е процентот за можни компликации
после лазерската корекција и кои се тие? Компликации се многу малку, значи помалку од 0,01%. Практично скоро да ги нема. Ние разговараме за компликации со пациентите. Разговараме претходно се што може да се случи, колку год да е тоа ретко. Меѓутоа, она што најчесто останува е некоја пролонгирана сувост. Знаете, сувост на очите е денес чест проблем, затоа што луѓето многу време поминуваат пред екраните и екраните на работа како монитори и пред мобилните телефони. Па во тој смисол сувоста бара по-често или по-долготрајно капање на вештачки солзи неколку месеци по операција. Дали лазерската корекција минува само како гледаме или како живееме? Па не знам, верувам дека минува како живееме, затоа што имаме доста пациенти кои кога ќе се вратат на контрола, велат дека им се променил животот, дека наутро по навика ги бараат очилата, додека да сватат дека всушност не им требаат повеќе, или дека кога се будат, наутро им е многу чудно дека гледаат, дека во огледало може да се видат убаво. Така да дефинитивно го менува животот. Професор Кузмановска, по вакви приказната на Емилија, прашањето е едноставно, но суштинско. Што треба да разбереме сите ние за да не се плашиме од донорство? Да го гледаме како највисок чин на човечност. Приказната на Емилија кажа се. Значи, слушнавме приказна за прво очај. Значи, вие сте живееле со 15% ежекциона фракција на срце, што е на вистина многу ниска, минимална, така да сте поминале операции уште од детството, сте си го барале својот лек, сте дошле до ситуација да не можете да одите во тоалет, а сега сте потполно функционален член на општеството, весела жена, здрава жена, и мислам дека приказната на Емилија кажува многу за благородноста на органодонорството. Јас се надевам дека семејството на донорот го гледаат ова и дека тоа им е на некој начин и утеха, заради тоа што кај голем дел, јас прво сакам да се заблагодарам на сите донори од кога е почната кадаверична трансплантација кај нас, на сите што дале органи, што дале можност на луѓе како Емилија да дадат значи да живеат втор живот, и што кажува? Ете баш тоа што го кажа Емилија. Значи луѓе кај кои што реални да бидеме, животот бил при крај, биолошки не би можеле да издржат без нов орган. Новиот орган им дал можност да имаме една вака убава, здрава, активна, насмеана жена. Ете тоа е да поуката од оваа приказна, да го продолжи животот. Значи секогаш е трансплантацијата е во служба на хуманоста и во служба на здравието и во служба на луѓето, па со тоа и во служба на општеството. Вие рековте дека сте активна жена, дека придонесувате во општеството. Значи тоа не е само медицинска, тоа е и општествена, од секој аспект е благородна работа. И многу ми е драго што се тоа така убаво се завршило за вас. И мене ми е многу драго што сте вие тука баш две во студиото. Ми е драго што толку убаво се завршило за вас. Вие знаете, професор Кузмановска, во целата моја новинарска кариера јас ја обработував темата трансплантација можеби 25 години наназад, но јас не претпоставував дека и мене лично може да ми се случи такво нешто на близок член на моје семејство, на брат ми, на кој што му беше пресаден црн дроб, на кој што му остануваше месец или два живот. Може би е рано, но тој е се уште добар, помина месец и половина или два, тој е добар, одлично се одвива целата работа за здравувањето, благодарение на вас како тим, на професор Светозар Андовиќ и тимот од Игостивна, вас како национален координатор, значи еден нов живот. Да, токму така. Да. Ве благодарам вам што прво со години пред да ја доживеете лично благодетот на трансплантација, кој не доживеал не знае. Да, меѓутоа сте имале визија да актуализирате темата.
Ете, животот си има своји траектории кои што ние не можеме да ги предвидиме и вие сте дошле од гласноговорник, значи преживеам да личната преживеете драма. личната приказна и сте биле на некој начин од прва рака запознаени како се тоа иде. Јас на сите пациенти наши им пожелувам да имаат долг живот, да имаат убав живот, продуктивен живот, да не спомнуваат подобро, да едноставно ја пренесуваат таа убава порака дека навистина трансплантацијата се работи со љубов. Така е. И донорството И донорството мора да продолжи. Така. Вие зборувате јавно, настапувате, одите на трибини, ќе се менува и законот, се со цел да се зголеми свеста. Како оди тоа зголемување на свеста? Споро имате проблеми? Реално да, меѓутоа можам да забележам извесно, значи сите овие активности, вашите медиумски, на новинарите, нашите напори со трибини, граѓанските здруженија, тука морам да ги споменам, исто пациентски здруженија, докторите кои што работат трансплантација, кажавме тоа е еден гломазен систем, значи сите тие напори забележувам дека можеби не донесуваат во овој момент до зголемување на број на донори, но дури кога ќе добиеме негативен одговор од едно семејство, кога ќе видам дека во едно семејство има луѓе кои што имаат различни ставови за орган донорството, мене ми е јасно дека до одреден дел од популацијата сме допреле сите ние заедно и дека ни останува се уште многу работа за да допреме до целата популација. Меѓутоа, од тоа што читав еве и за најразвиените земји, овој дел кој што е, да кажам, логистички, значи да се направи се во една законска рамка, да се стави, законската рамка гарантира транспарентност на процесот, гарантира контрола на процесот, да се обучат лекари кои што се навистина ентузијасти. Еве самата Емилија кажа дека со македонски доктори е тоа завршено, без никаков, да кажам, асистенција од надвор. Самото тоа, се тоа може да се организира, значи луѓе кои што сакаат тоа ќе ги научат вештините, ќе изучат цела наука е трансплантација. Меѓутоа јавната свест, сите земји, дури и тие што имаат најразвиен систем на трансплантација, вели во просек со кампањи, со многу едукација, многу широки кампањи, од 2 до 5 години им требало за да ја почувствуваат во бројки, така да ја почувствуваат во бројки таа промена на свеста. И пред се да се врати до вербата, да знаат она што го кажавме претходно, дека не може од секого да се земаат органи. Апсолутно, значи јас затоа и многу сакам да учествувам во емисии за да објаснам, за да појаснам и колегите мои и вие медиумите, гледам дека ја разбирате проблематиката, значи за да појасниме дека и да го направиме процесот транспарентен. Значи дури и оние кои што се скептици, не веруваат во процесот, да ги увериме дека ние имаме механизми на контрола. Значи имаме закон за трансплантација актуелен, имаме закон за трансплантација во подготовка, имаме Министерство за здравство кое што го контролира процесот, имаме национален координатор кој што го контролира процесот. Имате записи за се што значи, се одвива, медицинска документација апсолутно која што мора да се затвори 24 часа после завршување на трансплантација. Нема ништо законски, нема ништо. Видите, законот се предвидува и казнени одредби затворски, мислам, не знам кој би се осмелил да нешто направи незаконски, а медицински, зборам од правен аспект, а медицински па и невозможно да биде нешто незаконски. Самата Емилија си кажа, треба да си поминат сите испитувања, значи за да некој добие орган, мора да биде компатибилен имунолошки. Го се бира секогаш да биде примател тој што е најблиску до имунолошки до донорот. Тоа е до некаде и среќа, вие сте имале среќа за еден месец да се најде. Значи тоа е навистина среќа. Непол месец. Сега јас морам да појаснам и некои работи, значи кога ќе се извадат органите од донорот, секој орган има различно време во кој што прозорец во кој што мора да се трансплантира. Срцето има најмал 4 часа. Значи за 4 часа
ако не се трансплантира, Пропаѓа пропаѓа. орган. Така. Потоа се бели дробови се уште не се работат кај нас, значи потоа се црниот дроб, значи навистина мора најбрзо што може. Да кажем, бубрезите можат малку подолго да издржат, ние велиме ладна исхемија, значи да се стават во мраз и малку подолго да издржат. И тука малце повеќе искуство имаме од Тука имаме и повеќе искуство, да кажем, и по континуитет. Меѓутоа, еве, и самиот процес медицински гарантира дека не може да има злоупотреба. Вие ако имате 4 часа да трансплантирате или кога имате инкопатибилија имунолошка, како може да има злоупотреба? А да не зборам за законските одредби, Така е. казнените одредби, И сега- контролите И сега новите законски измени кои што ќе бидат, ќе налагаат да може секој да се изјасни кај матичен лекар. Така? Значи, после анализата што ја направивме, партнерски со Министерството за здравство, затоа што ние всушност трансплантација ја водат два правни ентитета, би рекла, координатор за трансплантација национален и Министерство за здравство, независно. Ние сме независни ентитети, меѓутоа работиме партнерски на трансплантацијата. Сите документи, цел процес оди во Министерството со подпис архивирано и се чува во архива, плюс во мој термин, каде што останува забележано, мој термин делот за трансплантација, пасворд имаме само ние координаторите. Значи не може било кој да влезе во мој термин и да ги види. Дури така е направен системот да секој еве на пример моје влегување од мој пасворд се регистрира. Па може да се врати уназад како телефонски нели именик и да се види во кој месец јас сум влегла, кои листи сум ги гледала. И сега да се вратам за законот, значи нашите анализи на Министерството за здравство, нашите, еве јас како национален координатор, колегите кои што работат трансплантација, заклучивме дека можеби ќе се олесни процесот на добивање на согласности, ако дозволиме секоја индивидуа да за својот живот сам се одлучи. При тоа го оставаме и старата одредба дека сите сме донори, освен ако експлицитно не кажеме, меѓутоа морам да потенцирам повторно, не сите сме, него тие кои што сите од нас кои што ќе завршат со мозочна смрт. И сега воколку некој сака експлицитно да си ја каже својата желба, може тоа да го направи кај матичниот лекар свој, потоа матичниот лекар исто се подпишува, значи и тоа се скенира и ќе биде прикачено на мој термин и ќе се направи секако регистар. Па ќе кажам со рестриктивен пристап кој може да има пристап до тој регистар. А за пациентите да се сигурни за својата состојба, значи за секој скептицизам да не постои, за да знаат дека е транспарентен процесот, знаете дека има електронско здравство апликација Моје здравје. Можете да си ја симнете и во секој момент да си видите, да, значи покрај своите терапии, прегледи, ќе си ја видите и својот статус по однос на Јас уште еднаш ја повикувам рубриката сегментот совети. И се враќаме повторно во студијата. Како да се заштитиме од сончевите зраци? Постојат два типови на филтри за заштита од сонце. Едната група се хемиски филтри, а другата се минерални филтри. Хемиските филтри директно ја претворат сончевата светлина во топлина, лесно се нанесуваат, при тоа не оставаат бел слој. Исто така, после нанесувањето, некои 15 до 20 минути започнува нивното дејство, односно улогата да ја штитат кожата од сончевите зраци. Додека пак минералните филтри имаат погуста текстура, таа е заради присуството на циккот, прават бел филм кога ќе ги нанесеме на самата кожа, меѓутоа предноста што нивното дејство започнува веднаш по апликацијата на кожата. Кои суплементи треба да ги земаме за дополнителна заштита од сонцето? Најосновниот суплемент и кој најбезболно секогаш може да ни биде прв избор е витаминот С. Меѓутоа не било кој витамин С. Убаво е да се зема липосомална форма на витамин С во доза од 1 грам, односно 1000 милиграми. Зошто витаминот С при употребата на креми со SPF? Затоа што представува силен антиоксиданс,
Самите клетки кои што се изложени подолг период на сончеви зраци знаат да претрпат оксидативен стрес, затоа витаминот С значи го даваме како силен антиоксиданс, како избелувач, дава дополнителен сјај на кожата и ја штити од хиперпигментација. Исто така има одлично синергистичко дејство со употребата на уште еден суплемент, а тоа е L-глутатионот. L-глутатионот е аминокиселина. Доколку направиме избор на редуцирана аминокиселина, која што е биолошки и најактивна, значи, односно најдобро се врзува во организмот кога ја употребуваме, таа прави покрај антиоксидативно дејство, прави и инхибиција на темниот пигмент, односно ја штити кожата од создавање на темни пеги и флеки кои што не се пожелни ни кај помладите, ни кај повозрасната популација. Кожата долго изложена на сонце, на вода, на влага, на надворешни влијанија, знае да изгуби од својот сјај, од својата текстура, од својот липиден слој, затоа е многу битно да се употребуваат и липосолубилните витамини. Во овој случај може секогаш слободно да ги препорачаме витаминот Е, витаминот А или бета-каротенот. Многу пати после сончење сакаме да го задржиме и тој темен тен, така да со припремата на организмот пред сончење, за време на сончење и после завршувањето на изложеноста, бета-каротенот, односно витаминот А, ќе ни помогне во задржувањето на темниот тен. Омега-3 масните киселини се секогаш добре дојдени во изборот, поготово и кога самото тело го изложуваме на сонце и го изложуваме и го третираме со креми кои што содржат фактори за заштита од сонце. Секогаш после изложеноста на сонце, на надворешни влијанија, на вода, на ветер, многу е битно кожата да се хидрира, да се негува и тоа да се повторува, да се хидрира со лосиони, со млека кои што содржат исклучиво природни препарати, изборот секогаш да падне на органска козметика, препаратите кои што содржат висок процент на прочистени на термални води, екстракти од алоe присутни се на нашите полици и препарати со дури 99% присуство на алоe гел. Се враќаме во студиото. Професор Кузмановска, ако некој за прв пат сериозно размислува за донирање на органи, што е она најважното што треба да го знае пред да ја донесе таа одлука? Кратко. Прво треба да има во себе емпатијата, човечноста и свеста. Значи, мислам дека тоа е карактерна особина. Дека јас сакам, јас за себе сум се кажала и на колегите и на децата и ќе се запишам во регистарот дека јас сакам после мојата смрт, јас знам дека органите ќе пропаднат, не сакам да пропаднат, јас сакам да помогнам на други луѓе да продолжат да живеат. Па на некој начин и јас ќе продолжам да живеам така. Така. Емилија, ако некој ве гледа, што се двоуми или семејство што можеби ќе се соочи со таа најтешка одлука, што би им кажале вие како човек, како жена што денес живее благодарение на туѓа хуманост? Тој чин на трансплантација на органи е многу благороден и е искрено многу специфичен и тежок, но многу е неблагодарно кога ќе почине некој да кажеш дека органите ќе одат на друго место, но јас мислам дека барем така добиваме надеж дека најблискиот ќе продолжи да живее во некое друго тело, а некој друг ќе биде спасен и ќе продолжи со животот, а тоа се претежно многу млади луѓе. Така да донирајте органи, спасувајте човечки животи, не знаете на кого ќе му биде потребно, можеби и на самите вас ќе имате потреба од некоја таква интервенција. Јас секогаш кажувам, јас на никому не му посакувам да го помине тоа што јас го поминав, но за среќа ја имаше оваа можност, ја добив и сум пресреќна што се уште ги делам моментите и можам да ги споделам јавно. Да, можам да ги споделам јавно и имам време да бидам со моето семејство уште, се надевам, долго. Да бидете. Благодарам. Ви благодарам на разговорот. Благодарам вам.